Ова се жртвите од последниот лет на патничкиот авион Пайпер што се урна вчера во близина на Катланово. Четворица од патниците биле италијански државјани, меѓу нив и пилотот Франческо Монтањер, кој бил претседател на аматерскиот спортски аероклуб Тревизо, објавија италијанските медиуми. 59-годишниот Монтањер важел за искусен пилот кој заедно со потпретседателот на клубот, 62-годишниот Дарио Бастасијан, кој исто така почина во авионската несреќа, имале повеќе стотици часови лет. Тие патувале кон Приштина, каде што требало да учествуваат на отворање на аероклубот на Висар Дегај, бизнисмен од Косово, кој исто така бил во авионот. Според италијанските медиуми, жртви во авионската несреќа се и 55-годишниот Лука Дале Муле, Ангело Калагери, брокер по професија, и 43-годишната Иларија Бертио. Урнатиот авион бил регистриран во Германија, а пилотите ги имале сите потребни дозволи за летање. Од Тревизо полетале во 14 часот, а на аеродромот Александар Велики требало да слетаат за да наполнат гориво. Последниот контакт со контролорите во Скопје го имале во 17 часот и 40 минути, кога според италијанските медиуми го започнале маневарот за слетување, постапка која вообичаено би требало да трае 10 минути. Според италијанските медиуми, авионот паднал на земја пошто експлодирал и патниците и екипажот загинале на лице место. Тие наведуваат дека временските прилики биле лоши, но оставаат истрагата да покаже дали влијаеле врз падот на авионот со оглед на фактот што пилотот многу пати претходно имал искуство со летање при невреме. Италијанските медиуми потсетуваат дека вториот пилот, Бастасијан, пред 10 години имал помала несреќа при слетување во Тревизо, кога имал проблем со тркалата на авионот.